Министерке, вработените во институциите кои што спаѓаат под Министерството за култура, според општиот колективен договор, треба да добијат 10% покачување на нивните плати, но тие некако не се задоволни од ова решение. Што е проблемот, зошто не сакат да се усогласат со вашите аргументи и да ги подпишат тоа решение кои што треба нели и од правен аспект да им се покачат платите? Вработените во институциите под Министерство за култура веќе ги имаат своите плати на нивните сметки. Меѓутоа, она што се јави како забуна кај нив беше кога моравме да направиме измена на нивните решенија за плата, бидејќи предходно во преговорите со репрезентативниот синдикат во областа во култура, не успеавме да постигнеме договор за подпишување на анекс на колективниот договор како што го направија тоа и другите сектори, и токму затоа моравме да имаме правен пат, односно правен механизам врз кој што Министерството за финансии би ги исплатило нивните плати покачени за 10% согласно стапувањето на сила на општиот колективен договор. Она што се случи како забуна е тоа што еден дел од вработените одбија да ги подпишат тие решенија за плата, каде што стоеше дека нивните плати се покачени за 10% и како такви ќе се исплаќаат заклучно со март 2024 година. Зошто е тоа така? Имам обврска да објаснам, бидејќи не сакам никој да биде доведен во заблуда и не сакам никој да помисли дека Министерката за култура или оваа влада сака да го ограничи, да ограничи примената на колективниот договор на Синдикатот за култура на Република Македонија, кој што е подпишан во 2019 година. И сакам да појаснам дека ова зголемување од 10% со стапување на сила на општиот колективен договор се однесува на сите вработени во јавен сектор. Што значи дека и тие како такви спаѓаат во јавен сектор и токму затоа моравме да имаме изменети решенија за плата, кои што ќе им објаснам дека секо ова покачување се однесува на друг колективен договор. Односно, како поповолно право, кое што нив им следува, како некои кои што припаѓаат токму на тој јавен сектор, тие мора да имаат изменети решенија, бидејќи се изменува нивната плата. Како таква, нивната плата, еве конкретно да речиме на актер од прва категорија, додека старата нето плата беше 53.263 денари, сега изнесува 58.450 денари без минат труд. Што значи колку има повеќе минат труд, знаеме дека тоа има уште повисока плата. Например, платата на балетски играч првенец, еве конкретно, старата плата, односно нето платата, која што ја гледаат на сметка, изнесуваше 63.823 денари, сега без минат труд изнесува 70.115 денари. Што значи дека во март 2024 година, кога повторно ќе имаме зголемување на минималната плата, бидејќи како влада сме го поставиле тоа како цел и како пределба, дека минималната плата ќе продолжи да расти, тие ќе мора повторно да имаат нови решенија за плата, кои што апсолутно нема да им го минираат нивниот колективен договор подпишан во 2019 година, туку само ќе имаат нова плата, која што ќе се пресметува по поповолното право. И тоа е она што јас не знам зошто ги воопшто направи забуна, бидејќи она што стои во решението е она што беше прифатено од страна на синдикатите на преговорите. Јас го имам и записникот кој што го имаме од тој состанок и сакам да ги уверам и припадниците на и вработените во институциите од култура дека апсолутно нивниот колективен договор и тоа како е активен, тоа како важи и воопшто нема никаков обид за минирање, туку едноставно при склучување на општиот колективен договор, кој што се подпиша меѓу владата и представници на сојузот на синдикати, синдикатот на СКРМ не е дел од ССМ и токму затоа ние моравме да направиме вакви нови решенија, затоа што добиваат право на плата по друг колективен договор. Меѓутоа, сепак, како што кажав, тие уште се припадници во јавниот сектор, им следуваше тоа зголемување и тоа како, меѓутоа по друг колективен договор, затоа моравме да ги направиме овие измени. Така, но факт е дека сепак имаме сега незадоволна страна, како планирате да го решите овој проблем или ова прашање, да го наречам, за тие да ги подпишат решенијата, се да биде во ред понатаму, како ќе ги убедите, бидејќи имаме примери нели со други министерства, дека потоа имаме протести, штрајкови и така натаму. Платите им се на сметка. Мислам дека тоа зголемување и овој месец и следниот месец и сите наредни месеци до стапување на сила на новата минимална плата, тие ќе се ги имаат своите плати редовно исплатени на сметка. Тоа е знак дека и тоа како сме
насочени кон тоа да има уште поголеми плати. Бидејќи синдикатот одби, а ние моравме да најдеме правен механизам во консултација и со Министерството за труд и социјала и со Државниот инспекторат за труд, одлучивме дека ова е најдобриот пат и покрај тие што нема да ги подпишат тие решенија, сепак тие решенија ги објавивме на огласна табла во институции и со тоа стануваат правосилни. Така да, ако тие сметаат дека уште некое право им е прекршено, имаат право да се жалат. Меѓутоа и ние како Министерство за култура ќе одговориме на тоа соодветно и правно издржано дека тоа беше единствениот начин и единствениот пат тие да ги добијат своите плати.